Во летниот период, Штипската библиотека Гоце Делчев посетена. Учениците ги земаат лектирите кои им се потребни за читање, а возрастните поземуваат книги за читање на одмор. Има богат избор на нова литература. И во летниот период библиотеката е отворена за читателите. Имаме добро задоволителна фреквенција на читатели и посетители. Веќе сега почнуваат они обврски што ги имаат од училиштата, зборувам за децата, лектирите да ги читат, а додека граѓаните си ги взимат оние слободни лектири. Доста имаме нови изданија од разни издавачки куќи и граѓаните доаѓаат и си взимат за летни, ако некој оде пак на одмор, тие дури взимат и по две книги за да можат да го искористат слободното време. Членарината за библиотеката останува иста. Членарината е иста, за оделот за деца е 150 денари за цела година, а додека оделот за возрастни е 200 денари. Инаку, работното време на Штипската библиотека Гоце Делчев до крајот на месец август е од 7:30 до 14:30.